Најголема трагедија е како живеат нашите студенти по студентските домови. Значи, во дел од нив не функционираат лифтовите, во дел од нив нема топла вода, во дел од нив шетаат стаорци. Значи, иднината на државата, оваа држава ја третира како, не знам, веројатно во затворите во Македонија подобро се живее него ли во студентските домови. И тоа кажува многу за оваа држава и објаснува зошто голем дел млади луѓе во оваа држава се одлучуваат својот живот, својата кариера и своето образование да го продолжат надвор од Македонија. Словенија, за пример. Мислам дека добиваат некаде околу 200 евра месечно кои што може да ги користат за храна. Овозможено им е студентско сместување, студентски дом. Мислам дека не плаќаат ништо за школарина. Едноставно, држава која што не вложила во тебе да те направи човек, збориме да додека не наполниш 18 години, дава подобри услови за македонски државјани од самата држава во која што се родил. Дали си пораснал, е прашањето?